ЕКП Водовод Битола во планот за 2024 година, во моментот на подготвување имало 216 вработени, во моментот сега се 214, на кои што се исплатени плати, и на кои има систематизирани, целата систематизација со 276 места, што значи 60 на места систематизирани се празни, но во овој план за следната година Службата за човечки ресурси предвидела 30 позиции на кои што би можело да се вработат или предвидува да вработи луѓе доколку има потреба, а 7 лица се пензионираат во следната година. Така што ако се има во предвид дека она што го кажавме минатата година како раководство, дека сериозно ќе внимаваме на искористеността на работниците и на трудот и на вработените, и дека нема да предизвикаме зголемени трошоци со ангажирање на дополнителна работна сила, повеќе, не повеќе од она што се однесува во делот на пензионирање, тоа и на тоа стоиме и го задржавме. Така што и во однос на извештаите кои што ги изготвуваме до Советот, можете да забележите дека и во 2021 пример година на крајот, иако просечниот број на работени според часови за работа кој што ги извршувало јавното предпријатие изнесува 231 вработен, значи побарува работните часи и работниот обемот на работа побарува 231, ние сме завршиле таа година со 217 вработени. Исто и во 2022 работните часови во извештајот се дека ЈКП Водовод треба да ги извршува со 231 вработен, но исто така сме завршиле на крајот на година со 217 вработени. Накратко само ќе кажам, стартната состојба во 271 е. Разликата меѓу полна систематизација и ова состојба е 72 планирани вработувања, се планира 6 извршители да одат во пензија во текот на 2024 година. Претежно, да речам, најголем број на извршители што се таму, често се бара кадар, како од страна на шофери, на исфрлувачи, на косачи и други во секторот зеленило, комунална хигиена, од да речам, од работници на терен, наедноставно кажано, и шофери. И нормално, замена на тие што ќе одат пензија, како што имаме, пример, до крај на годината, имам уште дел, неколку души што ќе заминат пензија, дел од администрација и дел од, имаме и шофери, од спорски објекти, исто неколку души ќе одат до крај на годината пензија.